Новиот клинички дополнително ги скара власти и опозицијата во собранието. Опозицијата одговорницата го прозва премиерот Заев да одговори на шпекулациите дека тој со метлата во дел од министерствата. На некој начин го казнил досегашниот министер за финансии Тевдовски. Прашуваат дали тоа е еден од сменетите министри за тоа што наводно одбил да даде зелено светло за државата да позајми пари за да финансира дел од изградбата на најавениот нов клинички центар. Дали е точно дека Тевдовски е тргнат од министер за финансии заради тоа што не сакал да подпише взимање на заем за клинички центар, проект кој што го тера министерот Венко Филипчев? Тоа е сериозен муабет кој што се врти по скопските кулоари. Јас себе ви давам прилика, директно ви го поставам прашањето, директно да ми го одговорите прашањето. Премиерот Заев искоментира дека е срамота воопшто да се шпекулира дека новиот клинички центар е причината за смената на Драган Тевдовски. Тој до сега неколку пати јавно ја поддржал изградбата на новиот комплекс на болници. Дали Тевдо бил заради клиничкиот центар сменете е срамот. Јавно има свој статуси дека е за нов целосно клинички центар, не за дел од клинички центар. Дека е за посебна локација, не овде на Воднјанска, каде што е густ со бракеот и предвидува проблеми. Власта најавуваше дека темелите на објектот, кој ќе се гради на пренаменето земјоделско земјиште во Ѓорче Петров, можат да бидат поставени до крајот на годината. За сега се уште се планира како ќе се финансира целиот проект. Сега во овој период активно комуницираме со финансиски институции. Таа комуникација во текот на почетокот на следната недела ќе официализираме во форма на писма, согласно нашите позитивни законски прописи, после што следи периодот според експертите во сферата на финансии од прилика 2 до 3 недели, кои ги очекуваме одговорите од нив за да видиме кои со какви услови ќе ни ги обезбеди финансии, после што може да започнеме со постапката за тендерирање. За сега на функцијата министер за финансии ќе биде премиерот Заев, се до изборот на наследник на Драган Тевдовски.